Pozdrav počitovani prisutni. Ja sa Не мислам дека треба многу да додадам од нас на недостатоците и на избирачкиот список. Законната рамка за медиумите и така натаму, но би сакал само да надополнам тоа што е дел од договорот на Пржино и не се спроведува како резултат на обструкциите на политичките партии на власт и кои истовремено кои се подпишнички, значи тие што го подпишале истиот договор. Тоа кажува уште еден аргумент плюс дека тие на тој начин признаваат дека сепак нешто не било во ред во претходните избори, значи основани овие избирачки список и потекомно, значи спроведувањето на договор на Пржино го сметат како губење на власта. И токму заради тоа тие ја вршат и обструкција на незиното на неговото спроведување. И претходно сум спомнал дека овој договор обезбедува минимални услови за доверливи демократски избори и ако еден најмал дел од тој договор не може да се спроведи, никако не може да говориме за минимални доверливи избори или минимални демократски избори. Што се однесува на законот за медиумите, апсолутно се согласуваме дека е потребен таков закон, но тој закон не самиот по себе ќе го уреди како со магично стапче состојбата во медиумите, бидејќи треба да се има и свест кај самите работниците во медиумите, значи уредниците, новинарите и така натаму, кои што треба да бидат во едно ниво на ветер, сама регулација, бидејќи само по себе законот не може да го реши овој проблем. Секако дека тука е односот извештајот на Прибе, каде што делот предговорниците спомна, речи си многу малку или воопшто не воопшто не е спроведено или имплементирано од тој извештај. И ако направиме еден собир на сето ова, доаѓаме до заклучок дека нема услови, ниту може да се создадат услови за времето што останале за да се одржат избори на 5 јуни. Треба да размислиме и за предлогот на предходните дискутанти, значи експертска влада. Да, но не се толкав долг мандат, бидејќи да не забораваме дека во идниот мандат, значи апрелината година имаме локални избори, ако не го прочистуваме избирачкиот список, што со кредибилноста на тие избори, затоа максимално до април, ако не грешам дека до тогаш е мандатот, до април една експертска влада која што првично би имала за задача избирачкиот список да се создаде доверлив избирачки список, да има да обезбеди владење на правото и правна држава, да придонесе во подигнување на свеста во сите медиумски работници, исто така и тие кои што имаат влијание во создавањето на јавното мислење. Со цел на крај од патот да се паралелно да се организират парламентарните и локалните избори, но да не заборам да спомнам дека ваквата експертска влада може би ќе се нарекува и поинаква влада, да бидеме сигурни дека ќе биде, ќе има довербата на, значи поширока доверба, дека ќе биде стручна, професионална и непристрасна. Значи не треба да се остави печаток дека сега може би само да ги менуваат местата. Сега сме биле про ВМРО, сега про нешто друго. На крај, за да се спроведува сето тоа, мислам дека треба да се направи максимално залагање и од меѓународниот фактор, Вашингтон и Брисел.
за да се изградат, не велам случајно да се изградат државните институции, бидејќи тие веќе се, можеме да кажеме слободно дека речи си уништени, бидејќи во изминатите години, особено последните 10 години, се значи на тие институции само се најдени работни места, а на не на работата да се нашел адекватен човек. И токму за тоа и се прави уништување на овие институции. Токму овие институции треба да се изградат и да изградат демократско општество. Исто така во текот на овој период сметам дека е важно да се интервенира и во изборниот законник, освен предлогот што го слушнавме претходно како една избирачка единица. Мислам дека сепак е неопходно да има отворени листи, бидејќи само така ќе се потикне демократизирањето на партиите од внатре. Не можеме ние да претендираме да немаме внатрешна демократија во партиите, истите партии, истите кадри, кои што не се во овие позиции како резултат на процесите основани во основните демократски начела, од истите да очекуваме да градат демократски институции и со тоа демократско општество. Ви благодарам. Извинете што бев малку подок.